Кажете ми, како вие како сатиричар гледате на слободата на изразување? Посебно во последните 10 години од овладењето на претходната власт беше стварно тешко да се биде сатиричар и луѓето да се изразуваат слободно. Мене ми текнуе од времето кога студирав во Загреб, идев редовно во едно сатиричен театар или поточно сатирично казалиште Јазавац. И тогаш хуморот, сатирата за потемите од политиката, за личностите кои тогаш владеја, беше фантастично и толку слободно. Сега неразбирливо е во сегашно време да има такви цензури или пречки во изразувањето. Јас напишав една политичка сатира о чисти фрустрации за случувањата во мојата татковина во последните 10 години. Тоа беше инспирација. Кажете ми, дали и на кој начин може сатирата да влијае во создавањето на слободно општество? Сатирата е еден пригоден начин за изразување или обработка на некои теми, само во случај ако таа се чита, ако сатиричните дела и као театарски представи во сатирични театри им се представува на пошироката маса. Само ако се читаат и ако се следат, може да допринесат малку по-критички, малку по-цинично изразување и критика на сите ненормални ситуации во животот. Кои се вашите препораки во контекст на слободата на изразување и медиумските слободи во општество? Видете, јас долго години живеам во Швајцарија и тоа таму воопшто не е тема, затоа што е нормална работа човекот да го изразува своето мислење, да пишува она што го сака и што го мисли, да критикува се и се што по своја волја. Оваа овдешна ситуација едноставно не можам да ја разберам и да ја прифатам.